Y vos vaciaste la timer. Madre, vos batiendo. ¿Y tú qué perro se gusta, bata? Ah, hermosa. Sí, bien, madre. Значи ова јадење се на се за целото приготување му е потребно околу половина час. И ова како се вика панга на каков начин? Панга со зеленчук. А, со зеленчук, добро. Има овошје. Има овошје. Зеленчук и зеленчук. Панга со зеленчук. Јас морам да кажам дека ова ќе биде многу брзо готово. Тоа се динца, така? Многу кратко време, значи максимум 10 минути. Тоа ќе го ставиме да се динстам и ние ќе се приготвиме да го сервираме ова во кујна, во ресторан. Едва и чекам. Дели? Да. Едва и чекам, и јас едва и чекам, сакам многу риба, да. Исто. Месо не, меѓутоа риба, да. Не, јас сакам и месо, меѓутоа најмногу це риба. И хит ми е пангата, не знам каде беше пред неколку години. Сега е хит. Бај не, имаше и тогаш, само не, луѓето не знаја да ме потсетува на лист. Да? Нели? Да, да, како лист е, точно. Тоа се вика флаундер. Таа риба, лист, јас сум ја ловел во Австралија и се вика флаундер. Не знам дека тоа вика таа флаундер. Добро. Сега, ние ќе одиме во ресторан да го пробаме. Ваш? Да. Кафе браво пијам, премију разбираш, пијам и добивам, награди разбираш, браво премију, мало и големо, за секого померка, пола кило дајте, за цацко ме разбираш, ајде море цацко, почасти кафе, нека пије цела држава, ајде нека пије, нека ужива. Кафе ако се разбираш, премиум, разбираш. Браво, премиум! Кире Лазаров. Најдобар стрелец на европските и светските првенства на сите времења. Најдобриот со најдобрата. Пелистерка. 100% живот. Вистинскиот вкус се препознава. Осоговски млечни производи. Колку ми убава вака меѓу две згодни женски. Имаш и јоро крем. А, да. Јас сум црното, оно в средина. Еј, па, завршивме со нашето јадење. Многу убаво изгледа во оваа чинија. Се сакам да го пробаш. Да. Да го пробаш. Сакам да ми кажеш. Едвај чекам да пробам. Суд. Значи да пресуди. Освен ако не е пијана панга, бидејќи стави 0,5 вино. Да. Дозволи. Пијана. Да. Ова не е пијана, бе. Ова е кьора. Ти рече сакаш риба. И ја сакам ова навистина сега да го пробаш. Ти благодарам. Јас ти си ставам малку да пробам. Маја, ти риба не јадеш? Добро, затоа ти... Маја, не јадеш риба? Да, Маја ќе биде... Не знаш што да јадеш, Маја. Со готвење на кафето. Ние ќе го пробаме ова, а Маја после ќе го донесе се риси. Убаво е затоа што... Преубаво. А? Преубаво. И оно што ми не е, да, сега не сум секе виното, најверојатно испарило. Да, колко ти испарило? Ме збуни тоа што многу брзо се прави, така да... Освен на стереотипно печење на риба или
Пражиње може да се направи увек еден вид на тава, така? Много е убаво. Много. Много е убаво. Еј, и јас била много е убаво. И пикантно. Да. И од сите овие зеленчуци што ги стави, секој си пушти од својот сок и измешан е вкусно. Најважно е што сето тоа останува убаво. Маја, ти не пробаш барем од зеленото, не? Маја, не може. Ама ние затоа можеме да наздравиме вака. Секако. Здравкица, јас ти посакувам се најдобро. И јас на тебе. Значи, ти посакувам многу успех во работата, без разлика на тоа. Знаеш како велатен, завршив за доктор, се бавам со музика. Да, па у денешно време секој тоа што го завршил, па и не работи. По струка така да не е важно. Не е важно. Так. Добро, во секој случај, ти си успешна во ова, уште од самите почетоци од кога почна. Јас реков ти посакувам се на јубо. Исто и на тебе и повеќе представи во театар и уште многу бави јадења да ни правиш. Фала ти. И му кажав на Марко, дали мајка му готви по дома, да? И ме изненади кога кажа дека само мајка му готви. Само мајка и тогаш кажав дека дефинитивно Ванчо готви само за пари. Исто како што јас дома не зборувам многу, бидејќи не зборувам без пари. Дали, да. Така да исто. Јас не готвам само не за пари, јас готвам за пријатели. Кога имам пријатели на гости, кога е поголем број, е тогаш јас ја преземам готвачката палка. За кејф. И правам од кејф се што посебно. Така да мене ми е многу кејф што многу јадења направим, да ти кажам искрено. Ќе пиеме по едно вино. Секако ќе наздравим и за гледачите. Така. И па сега, Маја, ти, бидејќи риба не јадеш, многу ми е жал што не можеш да пробаш од ова, затоа можеш да ја направиш по едно кафе. Еден поздрав за кафе Браво. Навистина. Така. Браво. Браво за кафе Браво, да. Убаво. Останува ние да уживаме во убава, во ова убава атмосфера. Вие, драги гледачи, потрудете се од дома, се што имате дома, што ви се наоѓа, остаток од зеленчук, дури може да ставите и кисела зелка ако сакате. Рибата прифаќа се. И ананас на место портокал. Може и ананас на место портокал. Добро, му дава некоја специфичност портокал. Да не се чувствува овако. Е, па да ги поздравиме нашите гледачи. Чао, чао. Ние бевме гости кај вас, бидете и вие гости кај нас. Чао и довидување до следната емисија. Еј, тетки, стрини, баби и вујни, што за денес во вашите кујни? Имаме фантазија бујна, совети и рецепти за вашата кујна. Ова не се раскажува, затоа гледај